Во градскиот парк, во срцето на прекрасната природа, од денеска за најмладите во Кавадарци е достапен гимнастичко-моторички парк. Градоначалникот Митко Јанчев посака долго да се користи ова катче од најмладите и нагласи дека вложувањето во инфраструктура за нив ќе продолжи во наредниот период. За прв пат општина Кавадарци во самиот градски парк добива гимнастичко, рекреативен спортски парк, моторички парк, каде што, еве, гледаме како најмладите се забавуваат. Ова значи дека општина Кавадарци можноста за рекреација на дечињата и можноста во делот на нивното реедуцирање и спортување се зголемува на повисоко ниво. Меѓу ретките општини кои што има моторички парк. Моторичкиот парк е со вредност негде од 3 милиона денари, кој што е прв пат ги во општината. Многу атрактивна работа, така, предизвикувачки за децата и мислам дека ќе биде многу посетен, поготово што е во градскиот парк. Исто во делот на забавниот парк за играње на децата, кај што ги имаме повеќе реквизити кои што сега сме ги немале како реквизити. И во делот на склопот на сето овој парк, направен е и парк за миленици, односно игралиште за миленици, така да оние родители кои што доаѓаат со своите миленици можат во тој затворен простор да ги остават да се рекреираат и нивните миленичиња, али пред се задоволство на наша страна што е во општина Кавадарци успеа за прв пат да има еден ваков парк од повеќе намени во самиот градски парк во општина Кавадарци. Целокупната инвестиција е повеќе од 6 милиона денари и мислам дека не мора да застанеме тука. Малтене немаме веќе нешто што може да го имаме, а да не го имплементираме во општина Кавадарци. Приоритетни се најмладите, дечињата, оние кои што најмногу знаат да се радуваат на овие работи и да уживаат заедно со нивните родители. Радоста кај нив денеска е огромна, се гледа на секој дел како се забавуваат низ игра, меѓутоа тука ќе упатиме апел до повозрасните да го чуваат ова, бидејќи е од голема радост на најмалите. Така. Значи, ова треба да ни биде една наша урбана опрема, да речеме, кај што најмладите ќе се забавуваат и ќе се дружат, ќе се социализираат, ќе ги поминуваат убавите моменти на повеќе начини, со повеќе реквизити, меѓутоа за повозрасните и за повозрасните тинејџери, еден апел да ова е наша урбана опрема, ова е имот на сите граѓани на општина Кавадарци, да биде што повеќе сочуван, а општина Кавадарци заедно со своите сектори ќе се труди ова да го негува, одржува и да биде во функција за повеќе години. Советот на општина Кавадарци секогаш несебично ги поддржува проектите кои се наменети за деца. Кога ние бевме деца, немаше вакви услови. Навистина е прекрасно и многу сум радосна кога го гледам насмевките и џагорот на детските лица и како се радуваат и како вежбаат и си го прават детството уште подобро. Се надевам дека ние сме меѓу една од најдобрите општини која што поведува посебно внимание за децата, како што беше претходно сега минатата недела што го изгласавме на совет, бесплатниот оброк. Вакви игралишта и има многу во нашиот град, а ќе работиме на тоа што повеќе да има, се во интерес на нашите деца, за и да имаат безгрижно и здраво детство. Кога станува збор за децата, за најмладите, целиот совет едногласно ги донесува овие одлуки, затоа што станува збор сепак за нашите најмили во општина Кавадарци. Еве, овој гимнастичко-моторички парк, кој што е прекрасно направен. Го гледаме џагорот на децата, нивната радост и ги охрабрувам сите родители да дојдат овде со своите деца, да поминат малку време заедно, да се дружат меѓу себе и да го искористат она што го нуди општина Кавадарци како услови во кои што можат децата да уживаат. Токму најмладите денеска на официјалното пуштање во функција беа најрадосни, уживаа во играта и забавата, исполнети со адреналин. Убаво е на паркот овде? Да. Што најмногу ти се допаѓа овде? На трамболинта. Што ти се допаѓа на овој парк? Трамболинта е убава. Дали убаво се чувствуваш на овој парк? Па да. Да. Што најмногу ти се допаѓа овде? Па дека има нови луѓе. Ми се допаѓа сите играчки, многу убаво. Ќе дојдам пак затоа што многу е убаво овде. Многу е убаво овдека, сите играчки ми се убави, пак ќе дојдам. Убаво е, најубаво! Ќе дојдеш пак на игра? Ќе. Ќе дојдам! Ставниче, добар ден. Колку едно вакво катче му е потребно на Кавадарци? Вакво катче и повеќе катчиња, значи, прекрасна, бидејќи природата во паркот е прекрасна, самата атмосфера и називот Адреналински парк. Многу се среќни децата овдека, сите се забавуваат на свој начин, се рекреираат. Дали ова значи дека може во текот на учебната година да доаѓате и на час по физичко и здравствено воспитување? Да, моја пракса, значи, јас еднаш во неделата обавезно, бидејќи сум наставник по физичко во Страшо Пинџур, блиска ми е локацијата, значи можам за еден школски час да дојдам и да ги вратам дечињата. Градоначалникот Јанчев ја имаше можноста да поразговара со најмладите и за другите проекти кои ги реализира општината за нив. Децата беа искрени дека им се допаѓа оброкот што го добиваат на училиште. Прашаа кога ќе биде отворена зоолошка градина. Добија ветување од градоначалникот дека наскоро градот ќе добие и такво катче.